Водици или Богојавление, денот на кој според христијанското предание Свети Јован Крстител го крстил Исус Христос во реката Јордан, се прославува на 19 јануари кај црквите што го користат јулијанскиот календар, вклучувајќи ја и македонската, а на 6 јануари кај црквите што го користат грегоријанскиот календар. Со тоа му се дава значење на крштевањето како една од повеќето свети тајни на христијанството. Крштевањето значи и духовно раѓање, односно почеток на човековото живеење во верата. Затоа кумот се смета за духовен родител на крстениот и најблизок роднина. Со овој празник завршуваат не само 12-те некрстени денови, туку и циклусот зимски празнувања во кои спаѓаат уште и свеченостите поврзани со Бадник, Божик, Нова година, Василица и слично. Именден, дел од имињата кои празнуваат именден: Богдан, значи даден од Бога, Богдана, Бојан, Богомил, значи мил на Бога, Јордан, Данчо, Јорданка, Данка, Даница, Јован, Јованка, Јовица.